целта, нели, на овој проект, дали е зачувањето на македонскиот мелос или е поттикнување на патриотизмот, таа ли е основната водилка? Микс на повеќе идеи е тоа. Микс на неколку акции за да стигнеме до конкретна цел. Да, поттикнување на патриотизмот, откривање на заборавениот заспан патриотизам, пошто верувам дека како Македонци си го носиме длабоко во себе, едуцирање на новите генерации, каква е нашата музика, од каде потекнуваме, што е во нашиот генетски код, обновување на тие песни, задржување на нивниот век и да се некаков мотив за создавање на нови песни. Дали те разбираат твојата генерација конкретно, пријатели? На почетокот ми се смеа. Да, на почетокот ми се смеа, затоа што ова било 21. век, ние сме живееле во ерата на дигиталните медиуми, светот каде одел, а ние сега пак ли ќе се враќаме на старо. На почетокот, као се, што ти текна сега тоа, зошто би го правела тоа, од кај сега, аман бе веќе, кој гледа тоа, сега ние гледаме да шетаме по светот, но од денешен аспект, кога помина време, кога се виде ефектот на истото и колку е многу значаен, овие последниве 2 години ние имаме матуранти кои што слават матура со Бисер Балкански, со Заветна, со Едно име имаме и со Знамето на Кутлеш. Тоа сакав да ти кажам, убави, некој ќе ги видам. Нели? Еве се најжи во моментов. Душата ми се полни онака искрено. Значи, сме успеале.